Благодарам, господине Панчо Минов. Гледам дека околу здравството имаме многу за дискусија, јас и вие, меѓутоа да се осврнам на одредени работи, затоа што немам доволно време да одговорам на сите ваши констатации во вашата реплика. Ќе се задржам на тоа што го кажавте дека вакцинирањето во Република Македонија функционира беспрекорно. Е, сега, тоа е добро да го кажете, вие сте пратеник од власта и личи така да зборувате и да го фалите министерот, ма граѓаните не го осеќаат тоа вие што го зборувате. Зошто го велам ова? Во светот има вакцинирано досега 2 милиарди 16 милиона и нешто илјади граѓани. Од тие 2 милиарди 16 милиона држави, одредени држави имаат вакцинација над 60%, 56,7, 49 од популацијата. Соседна држава Србија има вакцинирано 30,2% од целокупната популација, а малку е поголема популацијата во Србија од нас. За да ви кажам кај се наоѓаме ние, само да ја завршам мислата, извинете, претседателе. Европската унија има вакцинирано 19,2% од својата популација, Република Македонија има вакцинирано 4,5% од својата популација. Па ставете ги вие бројките, помножете, поделете да видите колку е таа беспрекорна наша вакцинација. Благодарам. Бидејќи исцрпена листата на пријавени за збор,